Мене ми е чест и задоволство, пред се како човек кој што неговите предци потекнуваат токму од ова село и човек кој што тука му потекнува првичниот бизнис со производство на минерална вода. И ми е многу мило што ја гледам оваа весела атмосфера, така напрекатна атмосфера, покрај временските прилики, дождови, ладно и она што значи работен ден. Имаме луѓе кои што стварно се спокојни, убаво се чувствуваат, убаво се осеќаат, а тоа мислам дека им дава чувство она што значат претходни нивни предци, кои што исто тука си ја славеле оваа слава, живееле во ова село, така да селото на времето било повеќе од 200 куќи, а сега за жал немаме ни 10 активни куќи.